Увидни екипи на Министерството за внатрешни работи работат на расветлување на причините за пожарот што викендов избувна во стопанскиот двор на комуналното претпријатие Водовод во Кочани. За кратко време огнот зафатил два трактора за собирање комунален отпад, возило со вградена хидраулична дигалка и камион за транспорт на големи контејнери. Од пожарот причинета е значителна материјална штета, а среќна околност е што нема настрадани лица. Од она што можеше да се види на лице место, камионот за подигање контејнери е целосно опожарен и веќе не може да се користи. Оштетувањата кај дигалката се надворешни и со извесна интервенција таа би можела да се стави во функција, додека помала штета има кај двата трактори. Кратко по пожарот била повикана територијалната противпожарна единица која интервенирала брзо со две противпожарни возила, пошто за краток период огнот бил ставен под контрола. Со оглед што пожарот избувнал во близина на резервоарот за гориво кај едно од возилата, пошто и дошло до експлозија, интервенцијата на пожарникарите била во специфични услови. Во краткото писмено известување од локалната самоуправа беше истакнато дека благодарение на брзата и присебна интервенција на пожарникарите била спречена несреќа од многу поголеми размери и последици. За сега ќе се чека полицискиот извештај за причините, но случајот е уште една потврда за ризикот што го носат старите комунални возила со кои работи Водовод, поради што од локалната самоуправа велат дека ќе продолжи интензивно набавката на нови возила. Инаку, пожарот бил забележан во саботата околу 19 часот од страна на дежурните работници, кои и самите се обиделе да интервенираат со противпожарни апарати, но поради излевањето на нафтата од резервоарот на едно од возилата, огнот се проширил и кон другите возила во кругот на комуналното претпријатие.